Република Бугарија со самото ставање на вето за почеток на преговорите со Европска Унија го суспендираше договорот. И тој за нас е невалиден, непостоечки веќе. Он е суспендиран од страна на Бугарија, односно напуштен. Само треба да има храброст во Македонија, некој тоа да го констатира. И ние во рамки на нашето дејствување во коалицијата Твоја Македонија ќе инсистираме и ќе лобираме тоа да стане официјална политика на нашата влада и на влада, само да констатираме дека тој договор е неважечки и да престане да постојат било какви историски комисии, протоколи годишни и било што. Тоа сѐ треба да се тргне на страна, да се суспендира францускиот превод и да се вратиме на преговорите со Европската Унија, онаму каде што им е местото. Тоа и ќе се вратиме на копенгашките критериуми. Владата на Холандија потенцираше дека она ќе дозволи проширување на Европската Унија само во рамки на копенхашките критериуми.